Ти викам Мишевски од кога возам Мондео, сите господине, па господине, врзи се. Па да ти кажам и господине, мал зборов за ваква кола. Господине вака, господине така, господине да ти забришам шофер шајбна, вика. Одлично. Новата епизода од 1 на 1 започнува сега. 2 секунди. Не долази у обзир. 2 секунди. Ама нема шансе, човече, нема си досаден. Ти ќе искочиш 2 секунди ќе им кажеш ај. Не може, мисли, ко то ради још? Ја ќе излезам 2 секунди ќе им кажам. Гледајте, 1 на 1 на Телмас. На представи да се појавиш. Да бе брат, 2 секунди нов маркетинг во Калинич, тоа е, ти не знаеш, нова шема. Човече, ти прво немаш фацу за телевизија, не знам кој те пустио радиш на телевизија, а камоли за представу. Ај не могу да те слушам. Милане бе! 2 секунди бе брат. Гледате 1 на 1 сезона 8. Вечерашни гости Милан Калинич и Милан Васич. А сега вашиот домакин Жарко Димитриевски. Браво, новата емисија со Жарко Димитриевски, ова се Пеперминт. Аплауз дајте си сами! Сами на себе! Пајаче, како си? Прекрасно. Одлично. А на ти, добро се вака? Секогаш знаеш. Да. Добро, ти Ана, не знаеш никогаш не кој ќе си знае. нерасположена? Пајак, никогаш Ана не е нерасположена? Ако ти не знаеш кој ќе знае. Ми се допаѓа. Започнуваме со нешто што го имаме еднаш направено, а тоа е има многу глупави наслови по медиумите. Така сигурно ќе ви текне на некој што деновиве сте го прочитале. Едноставно глупави наслови што немаат апсолутно ништо паметно во нив, но сепак новинарите решаваат да ги објават. Ние повторно ги земавме сите такви наслови и ги ставивме во рима за да ја направиме новинарската поезија. Ето така, режија, дајте ми ја музиката за новинарската поезија. Режија, пуштај! Колку хомосексуалци има во Македонија? Од бројката ќе добиете срцев удар. Паника на Балканот, Стоја преживеа опасен судар. Грујевски, народот е помаѓаат многу служби, нигде стапен експоненти, народот е мудар. Главица кромит секој ден и ќе бидеш скромен како Буда. Вработените во МП си ги вараат платите. Цвекло, крав на салатите. Љубовната врска меѓу латас и краватите. Банките полудеа, ненормално ќе ги покачат ратите. Серена во танга, не сум презгодна, ама супер ми е вака. Дали ви текнува на хитот на биоритам? Шака-нака. Која е оваа битолчанка што извади чудовиште од задник на широк сокак? Миленко распали на Фейсбук, заевти си обичен ропак. Со деколте и очила, Елена Ристовска ги остави мажите без сон. Уринидал по градинки се дерал Македонија до Токио, овој Скопјанец дефинитивно бил пијан когјон. Кристијано Роналдо до судијата. Мекси. Да ми исплакнете очи, актерот од Заборави ако можеш, остарен, ама секси. Чудотворен лек, кој го лекува црниот дроб, какви имиња имаат македонците во Австралија? Јован е Џон, а Богдан е Боб. Новинарска поезија. Новинарска поезија. Навистина, се нема пари, тоа го знаеме, а не ли мислам, општо, така, се слагаме. Се нема пари. Како секојдневие, како добар ден. Секојдневие. Многу луѓе не може да започнат прописен бизнис, тоа го знаеме. Со цел ние да помогнеме во еден ден. Направивме истражување и сега ќе ви ги дадеме идеите за започнување непрописен бизнис. Тоест бизниси што можеш да ги почнеш со малку пари. Значи бизниси што можеш да ги почнеш со малку пари. Пример, Диво такси. Ако не знаеш англиски и не планираш да научиш, и ако не ти се даваат пари за лиценци и други даноци, можеш да си возиш такси на Диво. Овој бизнис план има и ризик, зашто може да ти го одземат возилото, ама не може да ти ја земат душата. Никогаш.
Можеш да бидеш и приватен детектив. Значи, размисли сериозно. Се што ти треба е компјутер, за да ги демнеш субјектите на Facebook нормално, и слободно време. Значи, не сте ни свесни колку луѓе би платиле за да им ги пратиш децата дали се дрогираат или уште полошо се во некоја партија. Или жените. Дали ги изневеруваат или уште полошо се во некоја партија. Или мачките и кучињата дали им се залутани во некоја партија или во месарница. Значи, секако може да си отвориш за мали пари салон за ногти. Потребни ти се што? Неколку бугарски лакови, малку светки и другарки што немаат попаметна работа од тоа да седат, а ти да се вежбаш на нив. Они те препорачуваат на нивни другарки кои доаѓаат кај тебе секогаш пред да одат на свадба. Без никаква инвестиција, апсолутно без никаква инвестиција, со 0 денари, може да станеш и агент за животно осигурување. Или евентуално Lioness Herbalife. Океј, чекај, лажам. Овде има мал трошок, бидејќи сепак ќе треба прво да положиш курс за станување мега досаден човек. Така? Нормално. Со мали пари отвараш и, што? Вегански ресторан. Ти треба само косилка за трева. Заработката е двојна, зашто едни луѓе ќе те плаќаат да им косиш трева, а други ќе ти плаќаат за да ја јадат тревата. Екстремно исплатлив бизнис е автомеханичар исклучиво за југо. Пазете ми ја логикава. Пази. Поради цената за делови на југо, за само 400 евра, ти ќе купиш целата залиха на делови во Македонија. Позиција која што ќе ти понуди тоа да имаш монопол на пазарот, со што ти ќе ја контролираш цената. Лекција по економија. Може да си отвориш со мали пари и легална кладилница. Се што треба е да даваш поголеми коефициенти од кладилниците и да се молиш дека тие што ќе уплатат ќе промашат, нели, немојте да добиете. Ако си тежок малер, бизнисот ќе ти пропадне после првото коло, а ако не си, големи се шансите да се збогатиш до степен да бидеш најбогатиот во својата келија која ќе те затворат. Тоа се начините на кои што може да отвориш бизнис за мали пари. А кога сме кај кладилницата? Пајак ќе ни ги представи топ 10 знаците дека си зависен од кладилница. Топ 10. Почнуваме од број 10. Знаеш да помножиш 1.75 по 2,25 без проблема. У школа имаше двојка по математика. Топ 10 знаци дека си зависен од кладилница. Број 9. Дома имаш пенкала колку просечна книжара. Број 8. Собираш пари за да платиш дојава од Facebook страницата Ајмо дојаве. Топ 10 знаци дека си зависен од кладилница. Број 7. Ако го утнеш првиот надпревар, се враќаш во кладилница и го уплаќаш целото ливче без тој први. Број 6. Ако нема фудбал, се кладиш на кошарка, ракомет, тенис, а ако и тоа го нема, се кладиш на трки со кучиња. Знак дека си зависен од кладилница. Број 5. Мислиш дека девојкава што и куца ливчињата те шмека? Број 4. Знак дека си зависен од кладилница. Во кладилницата има еден вработен што мислиш дека ти е баксус. Кога е тој на смена, не уплаќаш. Топ 10 знаци дека си зависен од кладилница. Број 3. Кога идеш на одмор, прво гледаш кај има кладилница во близина. Се ближиме до крајот. Број 2. Цело лето носиш дрес, а фудбал немаш играно од 7 оделение. Од 7 оделение. Топ 10 знаци дека си зависен од кладилница. Број 1. Моцарт го знаеш само како кладилница. А се кладат сите, бога ми се кладат и нашинците во странство. Пред известно време зборувавме на Скайп со Сузана Гавазова, која е во Шведска. Сега зборуваме со Ристе Тевдовски
Исто еден наш пејач, музичар кој што живее во Соединетите Американски држави. Ајде да видиме како му е таму. Кај си бе сте? Жаре, Како оди? многу јако. Кај си сега ти? Од кај избориме? Детройт, Мичиген. Детройт. Па си во Детройт, овој што го гледаме на филмови? Тоа е или надвор негде од град? 20 мили или 30 и нешто километри северно од Детройт. Аха. И како се вика тоа? Каунти или што е кај што се ти? Како се вика? Тауншип, Шелби Тауншип или Рочестер. Те така, бе. Да, па... Таму ретко можеш да видиш, особено наши, или бели, во близина на Детройт. Абе, не знам. Нема многу преку дена, навечер бега. Мамбе, чекај да не... Опасен нейбърхуд да не е случајно. Беше порано од 2008 кога се деси кризата тука. Им ги земаа куќите, а? Па им ги земаа куќите и после и насилно им се насели во нивните. И после не им беше интересно да се враќаат назад. Чекај, твоево стамбено прашање како е решено? Јас сум во апартман, уште сум ново дојден. Чекај, под кирија си, како си? Од кирија, да. И колку оди киријата таму? Па киријата води од 750 нагоре. Има ли нашинци пример од типот да си одиш по улица, да збориш рецимо со некого на Skype, на Viber и некој да те чуе и да ти рече земјак, нешто таква работа се случува? Во почетокот на прошлиот век многу тетовчани има доселено тука. И веќе втора, трета генерација нивните поколенија овде живеат. Да. И јас мислам дека се околу 30 до 40.000 македонци тука. Најмногу од тетовскиот крај. Збориш за Детройт? Да. Па поише него тетоваше се. Да, на почеток, знаеш како, на почеток све и свашта збориш кога идеш по маркети, сега ќе и се пазам. А ти се случило, имаш некоја дешавка ваква да се засрамиш малце? Па, не во Детройт има во Вегас, слагам од стегувам од авион, слагам такси, со братучет ми, и возиме и таксиметаров си врти 10-20 долари, а знаеме дека е 5-6 километри до хотел. И што значи да колку би требало да платиш? Па 30 долари. Така, добро. Гушти се. И сега тоа, и ние се зазборивме, и гледај ова, гледај она. И гледаме 50-60 више, викаме, викам... 60 долари, а? Да, викам сомнително. Знаеш, не пратиш време, пошто прв пат тогаш ми беше во Вегас и се да видиш. Да. Многу време викаме, што е ова, викаме, нешто сомнително. И фатиме се нервираме и да го, онака, да му дофрламе нешто. Мајката нешто. Да, нешто. И вика, после се оди, дечки, јас сам босанац, немојте да така. Добар си. Да, викам, ја. Шо се вртиме, шо мајка ми? Извини, ништо лично. Да. Рики, биди добар и се гледаме пак. Ако има нешто интересно да се промовира од Америките, да ни јавиш за да кажеме да го расшириме гласот. Фала ти на поканата. Многу ми е мило после 2-3 години вака во еден интервју. Да. Во Skype. И само уште нешто да кажем дека сега професорот, само што дојдов од проба, и еден професор ми даде, вика, чувам за тебе од New York Times, вика, Скопје, вика, ме заинтересира, имаше баш извадок во New York Times, цела страница, да го посетите Скопје. Дај да го видам шите. Покажи го. Да, бе, Beneath the Surface of Skopje. И шо има Beneath the Surface? Добар текст, позитивен е? Не го прочитав, само што дојдов дома. Добро. Да, има убави слики, кај да одиш, кај да спиеш, кај да јадеш. Каде и да одиш, каде и да шеташ, Ристе. Чао, царе, се гледаме. Голем поздрав. There must be some kind of way out of here. Set a junkie to the tear. Pa ja pravo ti kažem, ne očekujem ništa, nešto posebno. Čuo sam, po Makedoniji se priča da je mnogo duhovit, da je mnogo smešan, ali vidi, duhoviti od mene njega ne može da bude. Tako da, pitaj njega šta očekuje od nas. Tako da, to ti kažem. Ja očekujem da ako mi se slučajno krene u WC,
da postoje WC šolje, da nije čučavac. Nadamo se. Eto, to očekujem. Očekujem, sad. Šta bude, bit će, ali... Ko prvi ode u WC znaće. Znaće. I taj će... Mada gledaj, ako čučavac bude, znaćemo se. Radili smo noge ovih dana, tako da... moći će. Ali, nadam se da će biti WC šolje u pitanju. Сега ќе ве убедам дека навистина постои магија. Од оваа камилица ќе направам нешто што ви помага при стомачните гоби, настинка и инфицирана кожа. Знам дека мислите дека не постои такво нешто. Гледате внимателно. Абра good nature дабра. Упс. И не. Дечки, знаете како е? Емисија во живо. Хопа, чајот камилица. Си уште веруваш дека магија не постои? Па, право си е, дечко. Ама порано постоја и правеа многу добри песни. Ке ми треба магија, за да те... There's too much confusion. I can't get no relief. Businessmen, they drink my wine. Romance denial. Соло гитара ставам. Полека, не е ни Груевски, ни Заев гостин. Полека. Да, гостини се едни од веќе подолг период најактуелните актери на цел Балкан и навистина ми е чест, ми прават чест, ви прават чест и на вас пред екраните со тоа што сте тука. Навистина многу ми е мило да ги најавам двајцата Милановци, Милан Калинич и Милан Васич. Браво. Веќе сам се распал. Ти со микрофон си доаѓаш? Од време сам се распал. Милан Калинич и Васич. Добро вечер, добро рано. Имавте мала турнеја низ Македонија. Мини турнеичка со представата Школа за љубавнике. Така? Tako je. Бевте Прилеп? Bili smo juče u Prilepu, večera smo u Skoplju, ali ovo je već treći put, je li tako? Bili smo i Bitola, Štip i Da. tako dalje. Ovo je Ovo je već treći. treća turneja sa ovom predstavom. Ponavlja se otprilike opet isto nešto ono kao što je bilo ranije sa Pevaj brate, evo sada sa Školom za ljubavnike isto u Makedoniji. Sličnu stvar radimo, da. Добро, баш бевте низ Македонија, убаво си прошетавте. Ама Скопје Школа за љубавнике бевте и претходно, не ви е прв пат. Ne, ovo je treći put. Ова е трета среќа. I neće biti posljednji. Нормално. А претходниот пат кога бевте направивте многу убава финта, еден штос, направивте Mannequin Challenge. Jeste. Со колку? Со 700-800 Oko 700 ljudi, da. Da. Mašala. I neverovatno da su svi stvarno ispunili zadatak kako treba. Ja ne znam sada da li imate taj snimak ili nemate. Сега иде во моментов. A? Sad ide? Da, го гледат. Eto, pa onda imate priliku da vidite zaista. Ja još jednom se zahvalim skopskoj publici, ne samo što nas prate i vole, nego i što su stvarno odradili taj zadatak fenomenalno. Zaista. Puno se inače pričalo o tome i pisalo, jer je stvarno bilo nesvakidašnje. Da. Кажи ме, оваа школа е вечерна школа или обична школа за љубавники? Obično. Обична. Obična škola, Ne, ali vrhunska komedija. Што се улоѓиве ваши сега, бидејќи не сте сами, исто и Јелена Ракочевиć е, исто се и да не ги погрешиве. Bojan Stojčetović i Aleksandar Sucić. Ваши улоги и вие сте фактички Јелена и двајцата Милани се као главни улоги во представата. Pa otprilike tako, glavni su Milan i Jelena. Ja sam tu kao njihov kućni prijatelj i tu dolazi do prava komedija zabune, vodvilj jedan komedija zabune, dolazi do puno neočekivanih stvari, zapleta, zabuna i... Кој во кого е заљубен? Кој во кога Moju zaljubljen? ženu. А, така. Ne, pita za predstavu, ne privatno. Како станавте актери, пример, Васич си е класичен актер, во театар си, така, во
Народни театар, како Да, беше, у Народно Приштини. позориште Приштина. Tako, Priština, u Gračanici. А живееш во Белград. Tako je. Па тоа не ти е малце проблем, бе, Васич? Nije, pa navikao sam ja sa Pevaj, brate, mi smo svaki drugi dan išli u drugi grad, druga država, ceo svet prošli, tako sam navikao na taj put i meni to najnormalnije. Ima 5 sati vožnje, ali to mi je kao sat i po Чекај, dva. ти од понеделник до петок, да речем. Pa dobro, znaš kako, nemam ja svaki dan predstave tamo. Imam 3, 4, 5 predstava mesečno, onda se podelimo i kolima, idemo, igramo predstavu, vratimo se i to. Kad prave predstave, ako prave u Beogradu, onda su tu, ako prave, da on ode na duže malo i... Има многу поинтересна приказка за како е станат актер, бидејќи ти не си ни требал актер да бидеш, глумец. Ja nisam trebao da budem ni glumac, a još manje voditelj. To uopšte nisam razmišljao o tome u svom životu. Trebao sam budem nešto drugo. U stvari, iako sam trebao da budem glumac, ajde, ako sam i negde razmišljao o tome, razmišljao sam samo sebi kao o porno glumcu. Браво. Da. А ти за тоа работиш на себе, на овие стомачни мускули? Ne. Се уште чекаш кариерата да ти се отвори? Ja sam stara škola, bio bi stara škola porno со industrije sa стомачињата. velikim stomakom, Да, со бркови. ali zato sa brkovima ovolikim. Kako se dobro? И деца, ова не е фотошоп. Добро, требаше да бидеш што? Пилот. Pa ja jesam pilot, ja sam završio pilotsku akademiju. Колку често леташ? Letim visoko, mnogo, ali... Pa u posljednje vreme moram da priznam da nisam dugo leteo. Leteo sam često i produžavao sam dozvole i mislim, ali letenje je ko vožnja biciklom, to se ne zaboravlja. А за колку време се учи, Милан? Мислам, обичен човек, нели сега викаат, како беше Џон Траволта е пилот, не знам, има повеќе познати? Da prvi put, evo ti ovako, da prvi put laširaš, tako se zove kad prvi put sam voziš avion, znači kad si potpuno sam u avionu. Znači, za laširanje neki prosek je oko 10-11 sati. Znači, mnogo brže nego da kad voziš, ne znam, ono u autoškole kad si treba da izvoziš 4 sati sa instruktorom, je li tako? Така, па и повише. Šta? Па и повеќе. A znači za avion ti treba 10-11 sati da bi leteo sam. Naravno, posle toga ide 1000 drugih stvari koje trebaš da savladaš. Tako si full avantuрист, падобранец, едно друго или не? Nisam, skakao sam padobranom, imam skokove, nekoliko skokova, ali nisam, pa ne mogu kažem da sam padobranac. Ali volim tako te stvari. Разбуди го, Васич, само извини. Nasloni se ovdje na mene, nasloni se. Сега ќе се вратиме, сега. Nastavite. Ja volim te adrenalinske stvari i to me uvek tako privlačilo i volim i te sportove vezano za to. Recimo, volim skijenje puno. Добро, не си имал некоја незгода, него да било близко онака да ти затрепери срце, да ти застане? U avionu? Pa bilo što, skijanje, avion. Pa imam jednu vrhunsku priču, pošto kada letiš avionom i kada si savladao mnoge stvari, kada letiš i kada trebaš da nabijaš sate da bi došao do nekog određenog sata, onda letiš te neke rute koje traju po 3-4 sata, a ti si samo u avionu. Sediš, voziš, znači sediš, voziš, da... Ќе sletaš, pa pak ќе se kačiš? Ne, samo letiš u cugu. Sad, pošto smo jako rano ustajali, jer je leto bilo je mnogo toplo, da bi recimo do 8-9 već završili, ustaneš u 5, od 6 kreneš da letiš. Ja sam bio mrtav umoran i u jednom trenutku, pošto mi je već to bila rutina u avionu, ja sam zaspao. Što zboriš, be? Da, zaspao sam, ali kao beba sam zaspao. Na svu sreću, to su oni mali... On je u stvari poginuo, ali sad došao onako. To su oni mali avioni koji su jako bučni, da. Koji su jako cesne, da. Ja sam zaspao i avion je krenuo da ponire i kako je sad ponirao, išao je sve brže i brže, motor se sve jače čuo i mene je bukvalno buka motora probudila, ja sam se trgao i mislim na svu sreću nije bila zemlja još. Ali da sam imao čvršći san, danas bi samo Vasić pričao. Васич го знаеме од Певај, брате, го знаеме и од други улоги, но сега у моментов си исклучително актуелен со Зона Замфирова 2. Аплауз за Милан Васич. Таму глуми и Никола Ристановски и глуми и Александар Ристовски. Tako je. Aleksandar ćete tek sada čujete, zato što Aleksandar Ristovski je jedan, prvo zašto ga ja volim, prvo je mlad, drugo je jako lepo vaspitan, iz divne jedne porodice ovde u Skoplju.
Sad je skoro snimao jednu seriju, igra glavnu ulogu, mislim da će to tek sada se prikazuje, igra glavnu ulogu. Tako da će on postati ovdje zvezda. Da, on će biti zvezda sigurno makedonska. Liči na Bregović malo se. Liči na Bregovića i predobar je dečko. Mnogo je dobar, ja sam ga odmah preuzeo. Pod zakrilo. Da, bukvalno sam sa njim, uvijek je bio uz mene, on igra mog slugu u filmu i sve vreme bio sam. Život. Ne baš toliko, ali za film. Dobar je dečko. Sa Ristanovski sam radio isto prvi put. On je mi se sjajan glumac. Nismo nešto mnogo imali, on imao malo u filmu, nema baš toliko, ali imali smo par scena lepih. On i ja, lepo jedno iskustvo i sa njim i sa ovim Ristovskim, samo što sa Ristovskim se često sad družim, jer mi sa filmom gostujemo iz grada u grad idemo. I Ristovski je konstantno sa nama u autobusu, Ristanovski ne ide sa nama, pošto je ovdje radi, a Ristovski je u Beogradu, onda ide stalno sa nama svuda. I on mi je sigurno onaj favorit, mali. Biće on zvezda sigurno. Zona prviот дел фактички е еден од можеби најпознат филм најгледанiji 20 на години. Најгледанiji, на цел Балкан и тука беше премногу популарен, имаше посписанија со цедиња, знаеш, одеше и секој малтене 3/4 од луѓе у Македонија си го имаат дома некаде во DVD тека некаква што си има. Сега вториот дел, која е приказната? Pa priča u drugom delu je nastavak prvog dela, zato što je u prvom delu se završava tako što su oni Mane oženio Zonu i tu se priča završila. Sad ide 2 godine kasnije, Mane i Zona nemaju decu. I to je taj Pa i ti glumiš tamo. Да не правят деца у филму. Да не правят деца у филму. Мане и Зона. On igra loše, igra nešto malo u filmu i to baš loše igra. Zato je Što bi rekao moj profesor glume, kratko i glupo. To je to. Ne, ovako mi je najbolji druga i u filmu igra mog najboljeg druga, Kalinić. Dobro, i znači сега... Priča je, nemamo decu, ja sam postao, sad više nisam kojundžija, sad sam juvelir i oko toga, znači ljubavna je priča, prelepa priča za gledanje i ljubav pobeđuje na kraju, jako je lepa priča. Супер, значи на сите што им се допадна кецот, првиот дел. Ќе им се допадна и вториот, така? Треба да им се допадне, не треба да ga povezuju, ali je dobro. Vidim sad u Skoplju kad smo bile su 4 projekcije za veče i bile su pune sale, tako da to me raduje jako. Водиш, сега што водиш, кои емисии? Пинкове звезде? Актуелно уште? Само Пинкове звезде. Само Пинкове звезде. Само Пинкове звезде, да. Водеше преко и други, и Свеза, Љубав. Vodio sam puno emisija. Baš sam pre neki dan računao bez veze, to tako rekao, koliko sam emisija do sad vodio i izračunao sam negde 8 ili 9. I pritom su sve bile, kad su se emitovale ili kultne, ili najgledanije, ili su bile veliki formati. Stvarno sam... To zaradi tebe? Stvarno sam... Zbog tebe? Ne. Ti kažem nešto, zbog njega, ja kažem... Normalno, evo i ja potvrdujem. Само... Си извинувам. Извини. Ništa. Ало? Se ovo često dešava u emisiji? Non-stop. Спасе, аман бе, имам гости, молим те, ајде. Жаре, спасе. Знам, Спасе, ајде, имам гости да Не ме бркай, одма чекај. Сакам да ги прашам нешто гостите. Што има бе ти да ги прашаш гостите? Тој е едниот што водите тука Свеза Љубав, таму ли е, гостин ли? Милан Калинич, да, тука. Дај ми го да го прашам. Ајде. За мене? Спасе, те бара. Мајка? Јави се, види, Спасе. Halo? Ало, Милан. Molim? Да те прашам нешто. Ти порано не ли водеше таа една емисија Роднини наоѓаш изгубени? Vodio, misliš na Sve za ljubav? Да, Све за љубов. Jeste, vodio sam. Абе, ја имам така еден братучет у Србија. Значи, не сум го видел 30 години, па да ми помогнеш да го најдам некако. Kako se zove? Тас. A ja ne radim više tu emisiju, mislim. Ај, имаш врски таму, сите ги знаеш. Pa znaju me svi, ali... Dobro, kako se zove? Тасе. Tase? Тасе, да. Pa moj teča se zove Tase. Stvarno? Čekaj, kako si rekao se zoveš? Spase. Spase, bre, Spase iz... Bulačani, Pa bre, meni Tase pričao. Pa gde si Spase? Pa ti se zna. Evo sam ti... Bre, pa ovo je nevjerovatno. Čekaj, znao si da gostujem, on nije slučajno, nemoguće. Slučajno 100%. Slučajno. A baš smo preki dan pričali. Me pamti li on? Pa, da ti kažem nešto, pamtite, evo preki dan mi je pričao, kaže, pošto čuo da ide u Makedoniju, kaže, ima tamo Spase jedan moj rođak,
Kažeš, duguje mi 3.500 eura. A, ne sum ja тој спасен. Не сум тој спасен. Ај, пријатно. Pa dobro. Sjedi, slušaj. Eto, ljudi, čim im pomeneš pare i to sitninu neku odmah. Ајде, баталиги. Најинтересното доаѓа по рекламите. Дали би ја изневерил сопругата со Цеца ако има шанси никогаш да не дознае? Da. Вистина е. Види го пак седнал. Абе, што правиш, бе? Цел ден си дома, сметки уште немаш платено. Срам да ти е. Че какви сметки немам платено да видиш како се плаќаат сега сметки да видиш. Никој не ти платил вака сметки брзо како сега. Јас што ќе ти платам тебе сметки само 3 бројчиња да платени се сите сметки, маче. Платени се, ме не ме викај платени се, само седиш дома. Што не донесеш нешто за јадење, ја цел ден да седам во кујна. Ти ми седиш во кујна цело време, како смееш ти да седиш во кујна, бе маченце, види сега како овде ќе видам, сакаш пагетчиња да земам, тортелинчиња, има спанак, има рикота, ако сакаш, не. Ти знам, сакаш пицичка со куленче, еве една голема фамилиарна, само за тебе, една малечка за мене, еве маченце и тоа е купено. А зима што иде? Уште јакна што си немаш купено, ќе се разболнеш и после ја ли да те пазам? Ја да ти варам чајби цело време, маче, голенцо. Че, бе, па немој така да ми збориш, бе, нема да настинам, ќе си купам еве една јакничка сега, ти една и за тебе ќе купам сега јакничка, а и за сестрата ќе купам една дебела таква розева, знаеш дека она таква сака. Еве купено 3 јакнички, еве само 3 бројчиња, готово, бе, маченце, купено, нема никој да ми испонастина, уште нешто да не треба. Чекай, стварно се ова направи? Да, бе, маченце, што ти има ти? Охо, ручекот дојде, оди земи го. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Вистинско темно. Златен даб. Дарк. Знам дека го сакам. Но дали го заслужувам? Да. Ви го представуваме новиот Фокус со ST Line опрема. Возењето кое е неверојатно, речиси дефинитивно го заслужувате. Сите се сеќаваме на својот прв дом. На моментите поминати со мама во кујната. И како да беше вчера кога правевме детски лудории. Се сеќаваме на својот 6-ти роден ден. На нештата кои не сакавме да ги делиме со никого. И на моментите поминати со оние што ги сакаме. Свет на вкусови. Витаминка. You want to keep, the lighter you need to be. And you, how far would you go? Travel lighter to go further with Be-Light by Samsonite.
Вниманието кон оние кои ни се најблиски е една од нескапоцените човечки вредности. Вложувајќи се и посветувајќи се максимално на секој детал, дури и најситниот, затоа што во борбата со канцерот тие заслужуваат нашата целосна поддршка. Бидејќи нашите најблиски се оние кои го исполнуваат нашето секојдневие со скапоцени моменти. Моменти за кои вреди да се бориме. Аџибадем Систина, Центар за онкологија и радиотерапија. Најдоброто место за вашето здравје, Маврово, ве повикува на сонце и чист воздух, на дружење и смеа, на топол камин и планинска идила во хотелите Бистра, Спорт и Лодж, со почетна цена од само 25 евра по лице. Маврово за големи и мали. Ве очекуваме. За да ја најдеме совршената чаша, направивме 8643 чаши со 75 комбинации на материјали и 44 различни димензии. Резултатот: совршената чаша е онаа со Јо Плюс, пробиотик јогуртот од Јока. Го зајакнува имунитетот и супер го регулира варењето на храната. Размислувај природно, храни се здраво. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Да можем да се вратам од детството. Безгрижно. Нема брзање, нема нервози, лабаво, само убавини. Баба ти ги ти испржи кришки, ги ти изведи јогурт, природен, од право млеко, како што нема веќе денес. За среќа има едни што прават. Јогурт, како што некогаш пиевме. Сега, може не знам како баба да ги испржам лепчињава, ама и овие бркаат работа. Не мисли природно, храни се здраво. Калинич не пие, генерално, воопшто. А работи професија кај што пијаници се. Ние генерално него уопште не пиеме. Него уопште не. А види ово, пилоти. Прво бавio sam se sportom dosta ozbiljno do neke 20-21 godine. Да, сериозно, пуштите ја сликата пак. Sportisti, alkoholičari veliki piju, mnogi. Piloti, alkoholičari neviđeni. Glumci, alkoholičari. Ljudi na televiziji koji rade, alkoholičari. Sve profesije koje su povezane s alkoholom, ja nikad u životu nisam pio. Ili lažeš, Kalinić. Čekaj. Ne, veruj mi, on stvarno nikad nije bio pijan. A kako je bilo na Kopaoniku kad smo igrali Peve brate? Ispričaj ljudima. Ali to su... Rekao je nikad ne pije, ajde. Incident. Ajde, Pevaj brate na Kopaoniku. Kako beše Peve brate? Kako je prošlo to predstava? Šta se to desilo, Miki? Ajde. Koji beše pijan? Inače, Andrija voli mnogo da pije. Andrija Milošević koji je bio treći glumac predstave Peve brate i on je često igrao predstavu pijan. Da ne kažem nekad i mrtav pijan. Ali Vasić to ne voli, on baš ne voli kad su mu kolege pijane, da, i on je pravi profesionalac. Tad se desilo da se Andrija napio, a da sam se ja unakazio od alkohola. Slučajno, eto, Kopaonik, planina, velika nadmorska visina, domaćini u kafani, ajde samo da probaš, ajde. Rekli mu grejanu, rakiju kao slatka, on proba slatko stvarno. I popio jedno 15-20 komada. Da, popio sam mnogo. I tako, Futepan dojde na predstavu. Znači, Andrija i ja izlazimo mrtvi pijani na scenu. On je doživeo nervni slom. Pritom, ta predstava, kako da ti objasnim kako izgledala ta predstava? Izgledala je tako da... Čekaj, pusti kako izgleda predstava. Znači, ja sam prvo bio šokiran. A i kad sam vidio Andriju, kao dobro, popio malo. Ali Andrija kad popio, on igra predstavu fantastično. Niko ne primetio. On nikad nije bio pijan. I dolazi, on je zemlja pijan. I ja kažem, ajde da napravimo probu jednu. Ali kunem ti se, ne zebam te. Znači, proba je bila ovako. Ja ulazim, kažem, čao, te bre, šta ima? A on mi kaže, sve. Dobro, što si misliš u toj moment? U tom trenutku mislim da treba da uzem konopče, da se obesim i da izađem. Hoću da ti kažem. Ne zebam.
И пројде представава некако, а? Ja mislim da je on shvatio koliko sam je nervozan, nekako se on, pošto on u prvom delu ima 15 minuta pa ga nema 40, pa se ponovo pojavi na kraju. Ali shvatio je pre probe da sam ja mnogo nervozan i nekako se poluotreznio. Ali kad je Andrija počeo da priča, u sred predstave... Znači, ta predstava je otišla u... Чега, бевте пак во Копалник за ново гостување? Никад у животу Само не само приватно. Никад у животу nisu не u Koponik. Do Brusa ne možemo da dođemo. Do Brusa ne možemo da dođemo. Се шират гласовите. Слушај, да видиме дали лажеш или не сепак. Ова е прв пат го вадиме еден детекторот за лаги. Пази ова. Само треба да ја ставиш раката тука. Ovo je stvarno detektor. Да. Šta, ovako? Да. Ето така. Окей. Koju ruku? Ето така, таман си. Преднju Што е работата? Значи, ако лажеш, Dobro. ќе те удри струја. Čekaj, meni već puls sad skače. Немој. Смири се. Прво сега треба да те анализираме. Значи, прво ќе те анализираме. Да видиме сега ќе те прашам некој прашање кај што знаеме дека е вистина. Биди Čekaj, смирен. neko tamo na daljinski će pritiska nešto Биди da me... смирен, смирено, окей, анализираме и... Uz tebe sam. Дали се викаш Милан Калинич? Sad će na njega da pređe. Се викаш Милан Калинич? Da. Добро. Полека. Окей, сега те имаме анализирано. Сега. I šta je rekao? Окей, тоа е тоа. А, Сега одиме не, вистинското изанали- прашање. Добро. Сега више ти го знаеме и пулсот и нервозата и све. Ако сега скаче, тоа е тоа. Dobro, ajde samo. Пази, ќе те удри струја. Одиме прашањето. Дали би ја изневерил сопругата со цеца ако има шанси никогаш да не дознае? Da. Вистина е. Ајде следно прашање. Дали си посмешен од Андрија Милошевиќ? Da. Лажеш. Ке ти појачам. Сега ќе играме една игра. Играта се вика спортист, политичар, музичар, револуционер или порно глумец. Значи, ние ви кажуваме име и презиме Добро. од вистински ликови, неизмислени. Вие треба да кажете дали е револуционер, спортист, музичар, политичар или порно глумец. Živi ljudi ili? Не, ќе видиме. Секакви. Sekakvi. Некои се и полуживи. Dobro. Да видиме. Прво име. Карло Бос. Porno glumac. Да видиме. Така е, Калинич. Šta pogodio je? A jok ti si. Си ги гледал филмовите изгледа? Alo bre, Zepa, ja ti kažem bre, pa... Ајде следен. Nisi većeg pornofila imao u... Александар Маленко. Porno glumac. Зошто? Malenčko. A? Не, ово е бивши спортист. Ништо, добро. Ајде, одиме следен. Васич, Амди Байрам. Političar. Зошто? Tako mi zvuči. Како Амди Байрам, ко политичар, а? Amdi Bajram. Пошто Байрам, Ајде да видиме. Да, тоа е тоа. Мислам, ова е стварно политичар. Pa evo da je političar. Да. Pogodio sam. Слушај, може некој е спортист, револуционер, музичар, например, Перо Камиказа. Revolucionar. Ти што видиш? Porno glumac. Музичар. Ова е музичар и глумец, ама не порно глумец. Šta je porno glumac u Makedoniji, majko? Ево, овој да видиме. Драги Шпага. Špaga. Porno glumac. Sto pozna. Ова е порно глумец. И последно. Špaga. Ali izgleda da je on žensko u filmovima, a? И последно, Јордан Пиперката. Porno glumac. Немогуче, дали е порно глумец? Не бре, ово е револуционер. Добро. Калинич и Васич. Oj! Да. Znaš šta je taj radio po selima? Verujem, samo nije bilo tad još kamere. Inače, to je preteča porno glumca. Васич, ти не си женет, дали е тоа поради фактот што 10 години си бил заљубен у Наташа Беквалац?
Еј, од сите жени, аплаудираш дека е заљубен на Наташа? Па добро, и тоа е Од кај ова сега? Pa ne, meni Nataša Bekvalac od kad se pojavila je najljepša pevačica. Meni, za moj ukus. Fizički? Fizički, da. Bravo. Lepa, onako, novosađanka, lep taj neki naglasak, lep ten, lepo sve i ja sam ono zaljubljen. A i psihički je dobra? Da, to ne ulazimo tamo. Ali je lepa i onda sam ja to njoj izjavio u sred emisije, u magazinu smo bili. I prvi put sam je bio tad i ja sam njoj direktno rekao samo da znaš, bio sam zaljubljen od tebe 10 godina. Dobro, тоа е зашто си бил до неа. Да не беше до тебе, ќе кажеш пак 10 години. Сигурно бих рекao. Сигурно? Сигурно бих рекao. Значи, ова искрено... И она се мало избунила. Ќе го вадиме детекторот. Слободно. Добро, ама се уште е неженет и мислам дека е време да му најдеме на Македонка. Еве кум веќе се договоривме. Го имаме Калинич, а поубав начин... Mogu ti reći, ja ovo što sam video ovde što smo dolazili, vole Makedonke Vasića baš. A, Васичу, некоја плава, некоја најде... Не, бре, виж да сви дошли zbog Kalinića. Ste svi došli zbog Kalinića? Чекај, нека крене рака, кој е дојден за Калинич? Вау! Кој е дојден за Васич? Бар една има, бар една. Па еве, дојди да те кандисаме. Дојди, ајде бе. Абе, дојди само да се... Дојди, седни си тука со Васич. Odi vamo! Како ти името? Симона. Сега Васич ќе ја шармира Симона, нешто подготвивме многу интересно, а тоа е Милан Васич, заедно со еден млад гитарист Тино Стојановски тука ние. Ќе дојде сега, нешто и ќе ни запе. Ајде Васичу! Калинич, Good Nature чаеви. Hvala. Ево, витаминка прилеп, брате. И ти знам дека сакаш кошули, Даниел Кристенсен кошули, еве ти за тебе, еве за Васич. Вие одете, одморете си во хотел Гого во Пекчево, бидејќи времето е перфектно за таму. И за крај, нормално, како што ветивме, дуото Васич и Тино Стојановски! Ovo je moja pesma iz filma, ja pevam ovu pesmu za odjevnu špicu za film. Mane. Lele zone, lele muka, lele što si napravila. Lele zone, lele bruka, lele što si načinila. Strugu si sezone, zbog men potepala. Alinu joj lele, celu iscepala. Lele, lele muka, pipka gizela. Lele, lele bruka, čaršija videla. Hvala, hvala. Majstor. 4 bukvi od imeto tvoje, 4 strani na moj cvet. Dode kad spiješ, ubavu mi je, gledam i svakim, ti si na ljubav cvet. Hvala vam puno. Tino Stoјановски, Милан Васич, Милан Калинич. Bravo. Браво, Васич. Уште еднаш за Калинич и Васич и Тино. Ne, za njega veliki aplauz, molim vas. Играта е проста и едноставна. Ние ти покажуваме наслов, ти треба да кажеш дали од последниве 5 години или од поназад, значи од 2012 пред или после прв наслов. Сите злосторници ќе се амнестираат. После 2012. После 2000 тогаш беа злосторите. Да видиме. 2002. Си имаме често работа со злосторници. Хајде да видиме.
Охридско езеро, 11 сантиметри над дозволеното. Пред 2012. Сега е под дозволеното, така мислиш, а? Да видиме, да видиме. 2010-та. Добро е. Мудро. Мудро сигурно одигра. Ајде да видиме третиот. Хаос во Либија заседаваат Обединети нации. После 2012. После 2012-та. Па близко беше. Еве ти Јагдар, Стојанче. Стојанче. Сите сопки, вешто да ги избегнам. За да ти кажам, ти погледни за тебе, живеам за тебе, постојам од тебе, ке умрам. Ти погледни за тебе, живеам за тебе, постојам од тебе, ке умрам. Знам јас пак ке издржам, покрај сите барикади стојам и не попуштам. Издржам и на крај во очи ке ме погледнеш, насмевка на лице стои и пак ке чекаш да јас да ти кажам. Ти погледни за тебе, живеам за тебе, постојам од тебе, ке умрам. Ти погледни за тебе, живеам за тебе, постојам од тебе, ке умрам. Зашто го сакам моето Форд Мондео? Јас како вице-премиер мора секогаш да го имам најдоброто, и затоа си го возам моето Форд Мондео. Мондео беше автомобил на годината во Македонија. А и швалирката па мене ми вика дека јас сум бил вице-премиер на годината. Еве баш се одам по неа. И жена ми. Еве, онака на работа. Стандард, досадно. Што ќе преш? Тоа е. Sad smo došli, sad ste nas vidjeli, nikad ništa. Marš do tego,